почитуван претседател со комисијата. Значи, согласно членовите 150, 151 став од деловникот, поднесов амандман во член 54 по став 1 се додава нов став кој гласи: Постојните земјоделски стопанства со денот на влегување во сила на овој закон ја задржуваат правната форма која ја имале пред зачленување во земјоделските задруги. Образложение: со овој амандман се овозможува користење на правата кои ги имале земјоделците со досегашното законско решение и во иднина и покрај тоа што ќе се организираат во земјоделски задруги согласно овој закон. Имено да ви напоменам дека земјоделските стопанства, тоа се земјоделците генерално, така се водат во правниот систем во земјоделството, имаат веќе стекнато некои права согласно Законот за земјоделство и рурален развој и други закони, и затоа сметам дека овој амандман треба да се прифати. Благодарам. Благодарам, почитуван пратеник.